Електротехничкиот заедно со Технолошко-техничкиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев денеска ја организираа првата недела за математичко моделирање на овие простори. Деканот на Електротехничкиот факултет Татјана Атанасова Пачемска вели дека станува збор за настан на кој студентите од втори трет циклус преку математички модели се обидуваат да решат реални индустриски проблеми. Well, I think events like this is part Ќе се обидеме оваа недела да работиме со студентите на индустриска математика. Овие студенти по математика ќе се обидат да работат на решенија за индустриски проблеми. Мислам дека на вакви настани можат да се најдат дел од решенијата, а и студентите ќе можат да ги покажат вештините кои ги имаат и многу студенти и јавноста да се запознае со примената на математиката. Во Европа, на пример, има огромен интерес за индустриската математика во последните неколку години. Атанасова Пачемска вели дека и со ваквите настани се доближува математиката до студентите и до јавноста, а воедно студентите стекнуваат поголеми вештини кои се применливи во индустријата. Ние направивме малку поголеми напори во популаризацијата на математиката во инженерството. Годините кои што поминаа не беа многу сјајни години за математичката наука во Македонија. Ние се соочивме со недостиг на кадар, меѓутоа и многу промени на курикулумите на инженерските факултети. Така што резултатите од тие промени веќе негативно се одразуваат кај нашите завршени генерации. Ние треба да создадеме генерации кои што се компатибилни на европскиот и светскиот пазар на труд. Поддршка за овој проект дадоа и другите технички факултети. Деканката на Технолошко-техничкиот факултет вели дека овие настани покажуваат колку е важна математиката и од нив можат да произлезат решенија за реалната индустрија. Особено ми е драго што проблемот што факултетот го предложи, каде што навистина се гледа имплементација на применета математика, привлече голем интерес од партиципантите и за овој проблем пријавени се партиципанти не само од Македонија, од нашите универзитети, имаме партиципант од Португалија, од Техничкиот институт од Лисабон, партиципант од Софискиот универзитет Свети Климент Охридски од Бугарија. Во рамките на неделата на моделирање се вклучија и професори од Универзитетот Кирил и Методи од Скопје. Настанот се одржува цела недела и на него се присутни студенти од повеќе европски држави, кои ќе се обидат да најдат математички решенија за реални индустриски проблеми.